Наместо полни автобуси, спротивно на препораките за социјална дистанца, од денеска Скопскиот превоз воведува ред за патниците со цел да се избегнат турканиците и блискиот контакт меѓу нив. Редари ќе бидат задолжени за тоа колку патници може да влезат во автобусот, но според владините препораки, од ЈСП вела дека нема да дозволуваат повеќе од половина од капацитетот да биде исполнет, а тогаш кога ќе има потреба, по проценка ќе се пуштаат и дополнителни автобуси. Во речиси сите возила има лице кој што е задолжено да го регулира влезот и излезот на патници, односно да го одржи во оптималниот број на патници согласно уредбата. Имено, се дозволува возилата да бидат исполнети со 50% од купниот капацитет на возилото за превоз на патници. Иако уште на почетокот на заразата од коронавирусот во земјава се препорачува заштитна опрема, особено на места каде што циркулираат многу луѓе, како што се автобусите. Граѓаните се жалеа дека сликата на терен е поинаква. Поплаки пристигнуваат и до ЈСП, велат од таму, но надлежноста за санкции единствено на МВР. Уверува дека сите автобуси секојдневно се дезинфицираат. До нас, речиси, секојдневно стасуваат поплаки од корисници на јавен превоз, кои што се жалат дека има граѓани кои што го користат превозот без носење на маска. Сакам да напоменам во името на ЈСП дека ние немаме ингеренции да не дозволуваме патниците без маска да влегуваат во возило. Значи, се е оставено на нивната совест. Полицискиот час кој од денеска започнува во 19 часот, ги продолжи и автобуските линии. Во работните денови утрински линии ќе има од 5 наутро па се до 9 часот. По неколку часа започнува и втората смена за превоз, од 13 до 19 часот до самиот старт на забраната за движење. Превоз ќе има и во сабота до започнување на полицискиот час. За оние кои имаат потреба од нови билети и картички за возење, од ЈСП информираа дека од 7:30 до 17 часот ќе бидат отворени и 8 билетарници на различни локации во Скопје, како и 3 центри за персонализација на картици.